Во првиот дневник на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Лапароскопските интервенции се се почести во Обштата болница во Охрид. Промоција на одбрани поглавија од трансфузионата хематологија и интерната медицина на доктор Трајан Стрезовски, насловено како трансфузиона хематологија. Црвениот крст од Охрид ја одбележува неделата на грижа за стари лица. Анкета на Брима Галуп, ВМРО ДПМН е многу поблиска до ставовите и личните убедувања на македонските граѓани. Кандидатот за пратеник од ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија од Охрид, доктор Љубен Арнаудов, денеска уствари средба со жителите на селото Лескоец. Кандидатите за пратеници од ВМРО ДПМН Струга денеска на пресконференција представија голем број проекти за Струга во образованието, туризмот и културата. Носителката на листата на СДСМ во петата изборна единица, Радмила Шекеринска, денеска беше во посета на Охрид каде оствари средби со граѓаните. Бројни мерки во изборната програма на Левица, денеска кандидатите за претеници низ Охрид. Граѓаните на Струга против идеите на председателот на СДСМ Зоран Заев за двојазичност и федерализација. Од спортот, теквондо клубот ХВА Ранкитов од Лескоец успешни на турнирот од А класа Бугарија Опен 2016. Покрај ова, избори на останати вести од спортот, но и од светот. На почетокот трите топ настани кои го одбележаа денешниот ден. Расте бројот на лапароскопски интервенции во Охридската болница. Промовирана книгата «Трансфузиона хематологија» од доктор Трајан Стрезовски. Почина Фидел Кастро, поранешниот председател на Куба. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија УДВА е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Лапароскопијата не е непозната за лекарите од Обштата болница во Охрид. На хирушкото одделение во оваа јавна здравствена установа веќе се вршат лапароскопски операции на жолчно кесе, а се очекува вакви интервенции да се прават и врз дебело црево. Лапароскопијата како метода веќе 3 години се работи на Оделението за хирургија во Обштата болница во Охрид и веќе е влезена во рутинска процедура како и сите останати хирушки интервенции кои се изведуваат со години во оваа јавна здравствена установа. Веќе трета година имаме една замашна бројка оперирани пациенти, задоволни, успешни, сите комплетно 100%, така да таа метода е веќе кај нас етаблирана во нашето оделение, но ние не застануваме тука секако. Значи, процедура лапароскопска холецистектомија се работи, значи во овој периодов изминат, како што кажав. Лапароскопијата како метода нуди оперативни зафати на најразлични патолошки состојби, но ние работиме, да речем, оперативен зафат лапароскопски на жолчно кесе, но во близка иднина може би започнали и со работа на операции на апендектоми, т.е. меѓу народот познати операции на слепо црево, кои што веќе во Европа, да речем, и во светот одавна, и нашата метода што работиме се работи одавна, не е новитет во светот, но за во нашиот регион, да речем, е релативно ново. Тим од гинеколози и хирурзи од Охридската болница неодамна ја изведоа и првата гинеколошка лапароскопска интервенција која што е одамна етаблирана во светот, но е новина за нашиот регион. Успешно поминавме и буквално мислам дека и понатака ќе воведеме и некои други плюс гинеколошки интервенции кои што секако со наша помош, пошто ние имаме веќе малце поголемо искуство во лапароскопската хирургија, кое што дава голем комфорт во тек на операцијата на при уролошки, гинеколошки и хирушки
операции, при што бидејќи користат исти инструментариум, истиот столб за лапароскопија, системот на работа е комплетно исти. Затоа може да се направат интердисциплинарни тимови за извршување на операции, значи може во тимот на гинеколошка операција да е присутен хирург и гинеколог или во уролошка операција исто така. Така да тука сме ние, пошто веќе имаме одредено искуство во таа област, да им помогнеме и на колегите од гинекологија и од урологија за евентуално ако сакаат, како ево гинеколозите што сакаат да започна нешто ново, нова ера во Охридска гинекологија. Во Обштата болница во Охрид по комплетната реконструкција на едниот болнички павилјон постојано расте бројот на пациенти, но и на извршени оперативни сафати. Болницата неодамна доби и грант од владата во висина од 700.000 евра, со кои ќе набави 50 современи медицински апарати. Во големата сала на Обштина Охрид беше промовирано делото на доктор Трајан Стрезовски, насловено како трансфузиона хематологија. Ова е второ дело на авторот, кој вели дека било потребно на дополнување на неговото прво дело. Стручното дело со одбрани поглави од трансфузионата хематологија и интерната медицина од доктор Трајан Стрезовски, специјалист, трансфузиолог и интернист, беше промовирано во големата сала на Обштина Охрид. Ги изнесов сите случувања кои сметав дека се најчести од сите инфузии и трансфузии кои се даваат во организмот. Да се знае што се дава, зошто која количина, кои последици може да ги има и што може да се постигне со тоа, вели доктор Стрезовски. Тука ги набрав травматскиот шок, крвањето од дикфибринолиза, која што и изгорениците, каде што се најпоче индицирани сите инфузии, од обичните раствори, па се до дериватите од крв и цела крв. Доктор Стрезовски има работено 20 години во интерното одделение во Охрид, а пред тоа работел како специјалист трансфузиолог. Клиниката ме водеше и се посветив на диагностиката, како и на болните кои бараат ургентен третман, додава доктор Стрезовски. Во вториот дел, кој што сметав дека, не сметав, туку бев сигурен дека имаме со кој најчести ургентни состав доаѓаат болните, ги извој сите пореметувања на ритмот на срцето, сите хипертензивни кризи, емболија на белодромна емболија, акутното попуштање на срцево, инфаркт на срцево, со сите постапки што треба да се направат во тој момент, потоа со преметување во дишниот систем, акутната респираторна инсуфициенција, астматичен напад и пневмоните, секаде каде што треба адекватно и што може најбрзо да се реагира. Ова е второ дело на доктор Стрезовски. Првата книга беше прирачник за ургентни состојби на интерната медицина, но сметав дека ова дело беше потребно да го проширам и дополнам со моје второ издание, додава доктор Стрезовски. Од 21. до 27. ноември се одбележува неделата на грижа за стари лица. Традиционално Црвениот крст од Охрид реализира низа активности со кои им укажа соодветно внимание на старите лица. За одбележување што оваа организација во текот на целата година во програмата за работа ги има вклучено старите лица. Традиционално Обштинската организација на Црвениот крст и годинава активно се вклучи во одбележувањето на неделата за грижа на старите лица. Се спроведоа бројни активности кои според најавите ќе продолжат и во идниот период. Наши тимови веќе цела недела се на терен. Во сите села во Обштина Дебарца и Обштина Охрид, сите стари лица добија хуманитарни пакети и бесплатни здравствени прегледи, значи мерење на шекер, ЕКГ, мерење притисок. Нашите тимови за спасување за катастрофи се веќе спремни, подготвени за зимава, значи да делуваат во било која ситуација за помош на старите лица. Се помага одаме каде што се потребни пренос на дрва за огрев, каде што самите стари лица не можат тоа да го направат. Црвениот крст минатата година донесе посебна програма за грижа на стари лица, преку која се формираа и катчиња за граѓаните во поодмината доба. Секој понеделник старите лица од Охрид се собираат во просториите на Црвен крст Охрид и работат на креативни работилници, значи се дружат, се забавуваат,
креираат нешто и тие производи се надеваме дека пред нова година ќе бидат изложени нашите сограѓани да ги видат. Оваа недела е недела на грижа за стари лица, но во годината постоја 365 дена. Да не ги заборавиме старите лица, посветувајќи им внимание само во текот на една седмица од годината, апелираат по возрастните охриѓани. Долго сум размислувала за ова и имаме на констатација дека љубовта, поврзаноста кон бабите, дедовците, кон возрастните лица се негува од детски денови. Голема обврска на секој родител е исто така во воспитувањето на своето дете да му каже дека материјалните вредности, поклоните што ги добиваат од нивните тетки, војковци, баби и дедовци, не се мерило на моралните вредности. Значи, не само материјалните вредности, поклоните и парите се мерило за приврзаноста и почитта кон повозрастните и постарите лица. Во Охрид има повеќе здруженија и невладени организации преку кои повозрастните граѓани се дружат и поминуваат квалитетно време. Според резултатите од последната анкета што ја спроведе реномираната и угледна агенција за истражување на јавното мислење Брима Галуп, 38,3% од испитаниците се изјасниле дека лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски повеќе се грижи за националните и општите интереси на Република Македонија, а само 17,2% сметаат дека лидерот на СДСМ Зоран Заев е поголем патриот. Груевски е изборот на граѓаните кога е во прашање премиерската функција. Тие сметаат дека првиот човек на владеачката партија е подобро решение доколку треба да се избира помеѓу него и председателот на опозицијската СДСМ Заев. Дури 42,5% се изјасниле дека би го избрале председателот на владеачката партија. За Заев се одлучила само 24,1%. Македонците категорично ги одбиваат ставовите на Зоран Заев за употребата на албанскиот јазик. Дури 70,6% се изјаснале дека не ги прифаќаат ставовите на првиот човек на СДСМ. Само 17,9% се согласуваат со Заев околу ова прашање. Граѓаните не веруваат дека опозицијата доколку ја преземе власта би била подемократична во однос на актуелната власт. 29,2% се изјаснеле дека опозицијата би била подемократична доколку дојде на власт, наспроти 48,4% кои сметаат дека доколку дојде на власт опозицијата нема да биде подемократична од актуелната власт. СДСМ не е подобра алтернатива од ВМРО-ДПМН, сметаат поголем дел од македонските гласачи. Дури 50,8% веруваат дека актуелната власт е подобра алтернатива, а рече се половина помалку, односно 26,7% се со спротивно мислење. Граѓаните не веруваат ни дека СДСМ доколку дојде на власт ке работи подобро, односно ке има подобри мерки и програми од ВМРО-ДПМН. Само 25,2% од испитаниците се изјасниле дека СДСМ би работела подобро. Наспроти двојно поголемиот број гласачи, односно 50,9%, кои сметаат дека опозицијата доколку дојде на власт, ке нема подобри мерки и програма од актуелната владеачка партија. Ставовите на ВМРО-ДПМН се поблиски до ставовите и личните убедувања на граѓаните. На прашањето без разлика дали би гласали или не, која партија е поблиска до вашите ставови и лични убедувања, 37,3% се изјаснале за ВМРО-ДПМН, 21,6% за СДСМ. 45,5% од македонските гласачи веруваат дека ВМРО-ДПМН ќе победи на следните избори. На прашањето според вас кој би победил на следните избори, македонските испитаници одговориле. 16,6% пак сметаат дека СДСМ би извојувала победа. Според македонските гласачи, ВМРО-ДПМН генерално има поголема поддршка од граѓаните. 53,4% од испитаниците веруваат дека актуелната владеачка партија има поголема поддршка, наспроти 18,5% кои се со мислење дека поддршката од граѓаните е наклонета на СДСМ.
Програмата на ВМРО-ДПМН е подобра, сметаат поголем дел од граѓаните. Дури 43,7% се изјаснале дека владеачката партија има подобра програма. Наспроти двојно помалиот број граѓани, 22,9%, кои сметаат дека СДСМ има подобра програма. Анкетата ја репрезентира популацијата според основните демографски карактеристики: пол, возраст, образование, национална припадност, работен статус, место на живење, село, град, регион. Анкетирањето е спроведено со метод анкета лице в лице во домот на анкетираниот. Се анкетира само едно лице во семејство кое е избрано случајно во рамките на семејството, лицето кое има прв следен роденден. Нарачател на анкетата од Брима Галуп е неделникот Република. Кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија од Охрид, доктор Любен Арнудов, денеска оствари средба со жителите на селото Лескоец, каде одржа и пресконференција на која нагласи дека младите и натаму се во фокусот на проектите што ги планира ВМРО-ДПМНЕ, а најави изградба на 4 кошаркарски игралишта. Денес младите представуваат движечка сила и промотор на новите вредности на секое општество и држава. Токму поради тоа, поголем дел од програмата реално на ВМРО-ДПМН е посветена на младите и нивниот правилен развој. Истакна кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМН е во петтата изборна единица доктор Любен Арнаудов, денеска при неговата посета на охридското село Лескоец. ВМРО-ДПМН како сериозна политичка партија, која секојаш мисли за својата младина, создава предлог мерки за решавање на проблеми кои ги засегаат и на локално и на национално ниво. Младите секојаш биле дел од учеството во креирањето на политиките и во донесувањето на значајните одлуки. Тоа е еден од основните сегменти за креирање на прогресивни и модерни политики во Република Македонија. ВМРО-ДПМН во својата програма реално предвидува младински проекти во сите општини на Република Македонија. Во Охрид, во насока на поддршка на спортскиот дух и промоција на спортот и спортските активности, нагласи Арнаудов, за љубителите на кошарката е предвидена изградба на 4 кошаркарски игралишта. Предвидена е реализација на проектот за популяризација на повеќе спортови: ракомет, фудбал, ватерполо, кајак, веслање, едрење, бадминтон, пинг-понг, одбојка на песок, вклучувајќи на истите и бесплатни часови за обиќи, чија што целна група се деца, младинци и други посетители. Исто така, за Општина Охрид е предвидена реализација на проектот Локални младински совети, а токму преко овој проект младите можат директно и непосредно да прилагаат проекти и мерки со што би го напредиле развојот на општината. Според кандидатот за пратеник од Охрид од ВМРО-ДПМН е Любен Арнаудов, во изминатиот период се реализирани поголем број проекти за младите, како што изградбата на фудбалското игралиште на Вештачка Трева. Проектите на ВМРО-ДПМН за младите во Охрид и во иднина ќе продолжат да се реализираат, како пример за тоа се затворениот базен и фитнес зоните и уште многу други, додаде Арнаудов при денешната посета на Лескоец. Кандидатите за пратеници од ВМРО-ДПМН од Струга денеска одржаа пресконференција на која ги представиа проектите за Струга и Струшко од областа на образованието, туризмот и културата. Во програмата реално имаме реални проекти за Струга, рече денеска кандидатката за пратеник Лилјана Затуровска, најавувајќи голем број проекти од областа на образованието за овој регион. Предвидени се изградба на спортски сали во неколку основни училишта во општина Струга, како во Лабуништа, Враништа, Велешта, Подгорци и во основното училиште Јосип Броз Тито во Струга, и уште една спортска сала во средното училиште Нико Нестор во Струга. Кандидатот за пратеник Момчило Аврамовски, зборувајќи за инвестициите и проектите во туризмот, најави дека во наредниот период со буџет од 300.000 евра ќе го зголемат капацитетот на гости во автокампот Ливадиште. Во изминатиот период исто така донесена е и регулатива за формирање и за развој на туристички развојни зони. Утврдени се досега 9 туристички развојни зони, меѓу кои ќе има две во Струга, тоа е туристичката развојна зона во Треска и туристичката развојна зона Калишта, а дополнително од кога ќе се оформи автокампот Ливадиште се предвидува да и тој влезе како туристичка развојна зона. И културата останува во фокусот на ВМРО-ДПМН, истакна претседател на општинскиот комитет Дејан Пауновски, притоа најавувајќи голем број на проекти од областа на културата. Постановување на постојаните поставки во Националниот музеј во Струга, конзервација на фреско живописот на црквата Свети Ѓорѓи во Струга,
со буџет од околу 6 милиони денари. Реализацијата на проектот подразбира целосна конзервација и реставрација на овој вреден фреско живопис, изнаоѓање на нов простор за поставките на природонаучниот музеј во Струга. Во наредниот период ќе бидат направени напори за изнаоѓање на нов простор кој ќе се адаптира за изложување на богата збирка на оваа институција која заслужува големо внимание. Тројцата ги повикаа стружани на 11 декември да излезат масовно и да го дадат својот глас за ВМРО-ДПМНЕ. Носителката на листата на СДСМ во петата изборна единица Радмила Шекеринска денеска беше во посета на Охрид, каде оствари средби со граѓаните. Пред нив Шекеринска го представи нивниот план за живот во Македонија. Нашиот план за живот во Македонија гарантира и обезбедува младите од целата држава да останат во татковината и тука да создаваат семејство, тука да најдат работа и тука да ги најдат своите шанси за успех, рече денеска од Охрид носителката на листата на СДСМ во петтата изборна единица Радмила Шекеринска. Во Охрид сите граѓани велат дека е ова проблем број 1. Градот се празни, младите заминуваат, затоа што тука не гледаат ниту шанса за пристоен живот, ниту шанса за било каква работа. Нашиот план за живот во Македонија го има овој проблем како приоритет број 1. Токму поради тоа, во планот за живот во Македонија предвидуваме 140 милиони евра, насочени кон домашните компании, за да создаваат нови работни места и за да обезбедуваат повисоки плати. Дополнително, рече Шекеринска, за сите домашни мали и средни предпријатија ќе обезбедиме кредити во износ од 15.000 евра со камата од само 1%, за да можат тие да се развиваат и да отвараат нови работни места, да нудат подобри услови за вработените. На младите од Македонија им обезбедуваме шанса и да почнат свој бизнис, да бидат собствени газди и да искористат таа шанса преку неповратни 10.000 евра, дадени за секоја добра бизнис идеја. Дополнително својот бизнис во првите неколку години ќе можат да го основаат во стартап центрите низ повеќе градови во Македонија, каде што нема да мора да плаќаат ниту за простор, ниту за комунали, ниту за дополнителни услуги и сервиси кои што ќе ги добиваат во самите стартап центри. Шекеринска денеска во Охрид оствари средби со граѓаните. СДСМ заедно со незините челни луѓе, а особено со оние кои се на незината сцена и во време на црната транзиција, и денес, како што е госпоѓа Шекеринска, несомнено представуваат виновници за огромен број на штети направени врз граѓаните на Република Македонија, се вели во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Охрид. Таквите негативни влијанија од нивна страна делуваат во сите пори на општеството, низ целиот македонски народ. СДСМ и Шекеринска недвосмислено покажа дека се спремни да ја редефинираат Република Македонија, да ја разнебитат, да ги скршат националните вредности само за да дојдат на власт, при што овде посебно треба да се потенцира дека СДСМ има намера да воведе двојазичност, со што суштински ќе измени уставната конститутивност на Македонија. Токму некои вакви статација од СДСМ треба Шекеринска да ги објасни пред Охрид и Охридјани, но и пред целокупната македонска јавност. Но на Охрид и Охридјани им е јасно дека СДСМ водат кампања со лажни ветувања за граѓаните, со паушални изјави без никаква конкретна подлога. Охридјани и тоа како го согледаа горчливиот период на владење на СДСМ и на локално и на државно ниво. Зарем 50 милиони евра долг и пустош во секој сегмент во градот Охрид не е доволен доказ за каква политика се залага и Шекеринска и СДСМ. Зарем во општина со рекордна задолженост во времето на СДСМ, Шекеринска сега се присетува да прави стратегија за млади. Шекеринска, кога истакнува неболозни изјави за младите, треба да се подсети на сите реформи кои ги донесе ВМРО-ДПМНЕ токму во таа област. Но исто така треба да се присети на процентот на невработеност, кој беше во времето на СДСМ од 38%, а денес, благодарение на политиката на ВМРО-ДПМНЕ, изнесува под 20%.
47,6%. Зарем подпрецијателката на опозицијското СДСМ Радмила Шекеринска има политичко лице да зборува против власта на ВМРО-ДПМНЕ, мислејќи дека македонската јавност го заборава така нареченото бомбона бизнис, продажбата на ЕСМ и аферата со плаќање на кири и што уште не. Младата интелектуална сила и младата популација на Ухрити Македонија добро знае дека токму СДСМ и Шекеринска се виновници за огромен број на затворени фабрики, за останување без работа на нивните родители, за голата екзистенција во времето на СДСМ, но и добро знаат да направат компарација со денешното отворање на нови фабрики, странски инвестиции, донесени токму од владата на ВМРО-ДПМНЕ, со домакинското и отчетно работење на ВМРО-ДПМНЕ. Очигледно, госпоге Шекеринска, им должите одговор на сите, а притоа говорите само празни фрази во изминативе години, а истото го повторувате и денес. Охригани и Охрид знаат да препознаат лагата во вас. Народот ја препознава вистинската страна на изминативе неколку изборни циклуси, кога се повеќе и повеќе ве острануваат од политичката сцена, а крајниот исход со вашиот политички крај, сигурни сме дека ќе биде на 11. декември. Изборната програма на партијата Левица предвидува голем број мерки. Носителот на кандидатската листа во петата изборна единица на Левица Здравко Савески истакна дека ќе ја вратат демократијата во Македонија, бидејќи според нив во моментов ја нема. Друга поважна мерка е заштитата на животната средина и екологија, како и стимулација на екотуризмот во Охрид. Меѓу другото, ќе ја вратиме демократијата во Македонија, поради тоа што во моментов ја нема, но и пред 2006 година не беше на високо ниво. Ова го истакна Здравко Савески, носител на кандидатската листа на Левица во петата изборна единица. Тој вели дека е воспоставен систем на блокирање на учеството на граѓаните во процесот на одлучување и сите тие блокади Левицата ќе ги отстрани. Бидејќи демократијата не е за елитите, туку демократијата е за граѓаните. Многу важен дел од нашата работа е и борбата против национализмот, мора да има соживот во земјата, бидејќи додека ние, обичните граѓани, македонци и албанци, се мразиме, тие, богатите, елитите не крадат. Воедно, една од мерките на Левица во изборната програма ќе биде и животната средина и екологијата. Охрид како град кој што порано изобилуваше со поголемо природно богатство, сега се соочува со една невидена девастација во име на развојот. Развојот за сметка на развој е, иначе, идеологија на канцерогената клетка, без да се води сметка при тоа за импактот во животната средина. Левица ќе биде, значи, партијата која што ќе води сметка холистично да ги гледа еколошките збиднувања и при тоа да не искористува природата за сметка само на развојот, туку да искористува, налегне на законите кои што важат во таа природа. Арнаудов додава дека уште една од мерките ќе биде и стимулација на екотуризмот, со што ќе покажат дека развојот е можен и со валоризација на природата и со нејзина заштита. Граѓаните на Струга против идеите на председателот на СДСМ Зоран Заев за двојазичност и федерализација. Стружани сметаат дека со оваквата политика која ја водат Заев и СДСМ ја распарчуваат Македонија. Стружани силно се противат и ги осудуваат изјавите на председателот на СДСМ Зоран Заев за двојазичност на цела територија. Жителите на Струга велат дека нема да му веруваат на Заев и нагласуваат дека изјавите на председателот на СДСМ водат кон федерализација и поделба на Македонија. Коментирате отвореното признание дека во програмата на СДСМ се опфаќа и прашањето на двојазичност, а дека останатите отворени албански прашања ќе се носат во специјална програма од институциите доколку СДСМ. Так, гледате и по градот Струга како е. Значи, ние си го сетивме, то е погубно за држава. То е смешно што го прави Заев, затоа што то носи добрата убиствена војна. Не може да биде така, значи. Не може да биде, нема ни федерализација да биде. Тоа албанските гласи, пак да повторам, нема да му донесет ништо. Па ние, како стружани, сме попарени веќе од 2004 година со таа реорганизација на имаме стварно проблеми со тие работи. Значи, како македонци, се осеќаме веќе како втор ред. Значи, било кај да поемо институциите, ние веќе не можеме да ништо, наше глас не се ни слушат. Двојазичност на федерализацијата ќе води само кон, мислам дека тоа може тежок збор е, повеќе на војна ќе оди. Затоа што не сме така да се дели федерализација, фактички е на некој начин
по некој време и отцепување дел од територијата на Македонија, кој не верам да го дозволи било кој, што ќе води на најлошото, што не пожелува никој него сака тоа. Грос потврди дека со зајво Швајцарија договарале пред албанската диаспора, се заложиле за промена на уставот и уведување двојазичност. Го поддржувате ли Заев во тргувањето со националните интереси? Сметате ли дека тоа ќе му помогне на изборите или дали албанците ќе му веруваат? Со националните интереси не сме никој да тргува, ни Заев, ни било кој од Македонија. Било кој представник од било која партија не сме тоа да му се деси таква грешка да тргува со Македонија, затоа што треба се праша македонскиот народ, а не поединци да решава дали сакам или не сакам. Не се добива власт со отварање на некои стари рани и со да се гази преку мртви за да дојдеш на власт. Тоа е страшна работа. Тие луѓе, ја да сум некој фактор, одма би ги клал во затвор, одма, без да размислува. Кој сака нека е. Дали го поддржувате Заев да тргува со македонските национални интереси? Дали сметате дека тоа ќе му донесе гласови? Дали албанците ќе му веруваат? Сметам дека нема да му донесе. Сметам со тоа само дека ќе изгуби. Ако оди на таа карта, народот ја сметам доволно свесен за да знае што да одлучи, што да направи на следниве избори. Па знаете што? Јас зборувам многу убаво албански. И тоа не ми смета. Меѓутоа, дека некој некого ќе го натера во Штип, Струмица, Делчева, каде што ја долги години сум живеал, да зборува албански, то сигурно не, воопшто не, затоа што албанците имаат своја агенда и си се држат за неја. Стружани коментираат дека тоа што го бара Заев не е општо добро за Македонија и му порачуваат дека ќе ги изгуби изборите на 11. декември. Теквондо клубот ХВА Ранг и ТФ од Лескоец успешни на турнирот од А-класа Бугарија Опен 2016. Нашите теквондисти од овој турнир се вратија со 5 медали, од кои еден златен, еден сребрен и 3 бронзени. На турнирот учествуваа над 600 надпреварувачи од 11 земји. Во останатите спортски вести ве известуваме и за вечерашниот дуел од Лигата на шампионите помеѓу Вардар и Райн Некар Ловен. Младите теквондисти од теквондо клубот ХВА Ранг ИТФ од Лескоец повторно успешни. Овој пат се закитија со еден златен, еден сребрен и 3 бронзени медали на турнирот од А-класа Бугарија Опен 2016. Учествувавме на најсилниот турнир во југоисточна Европа и пошироко, кој го карактеризираат на ниво близко до европско првенство. Имаше над 600 и кусур такмичари. Успеавме да се вратиме со 5 медали, успеавме да се вратиме со злато, што е многу тешко на ваков турнир. На турнирот учествуваа 16 надпреварувачи од овој теквондо клуб, од кои Давид Крстески го освои првото место, Јане Димов освои второ место, а трето место освои Александар Јовановски, Јана Спасеска и Ангела Јовческа. Теквондо клубот ХВА Ранг ИТФ од Лескоец изобилува со талентирани дечиња, кои низ годините освоиле многу медали. Имам 10 години и имам освоено до сега 5 први места, 2 трети и 1 второ место. Да се вежба е многу убаво и тренирам околу 3,5 години. Вежбам веќе од 2012-2013 година. Оваа година веќе влегувам во петата година на тренирање, а вежбањето е супер. Се дружиме, одиме по надпревари и тренираме. 13 медали, од кои едно злато, 4 сребра и останатите се бронзи. Имам 14 години, имам 13 медали, од кои едно злато, 5 сребра и другите се бронзи. Тренирам 2 години. Првиот надпревар ми беше во Лозница, со брат ми зедовме трето место. Последните надпревари беа Босна, Словенија и Бугарија. На турнирот покрај представниците на нашата држава имаше и представници од Бугарија, Србија, Босна и Херцеговина, Грција, Хрватска, Италија, Австрија, Словенија,
Романија, Велс и Чешка. Тренерот Лазарески истакна дека ова нема да биде последен надпревар на кој што учествуваат и дека ќе продолжат да се закитуваат со многу златни медали. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза следува метео на од 2. Почитувани на регионалната телевизија О2 го следавте првото издание на дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.